Претседателот на Асоцијацијата Алзас Македонија, Жак Шлеф, кој што е долгогодишен соработник на општина Велес, преку видео разговор ни информираше дека подигнал иницијатива за помош на Македонија со справувањето со непријателот ковид-19. Деновиве преку нашата асоцијација Алма пративме барање до граѓаните на Алзас за помош на Македонија со справување со предизвикот коронавирус, извести Жак Шлеф. De la demande. Можам да кажам дека во оваа наша активност на асоцијацијата Алма многу се поврзавме веќе со македонската влада. Имавме многу голема помош од госпоѓа Јадранка Чаушевска, која што е всушност амбасадор на Македонија во Франција, и исто така од претставникот во Советот на Европа. De la Macédoine au Conseil de l'Europe. Северна Македонија е подоцна погодена од пандемијата, за разлика од другите западноевропски земји. Националните власти ги презедоа потребните мерки. Меѓутоа, запознаен сум со здравствениот систем на земјата, затоа што неколку пати имаме спроведено добротворни операции таму и дојдов до заклучок дека има потреба од медицински средства. Покрај тоа, економската криза ги носи своите погубни ефекти побрзо отколку на друго место, што е резултат на слабоста на амортизерите на социјалниот удар. Владата на Северна Македонија бара меѓународна помош преку меѓународни организации и невладини организации, како и приватни лица. За таа цел отворени се две банкарски сметки за донации, известува господинот Жак Шлеф. Претседателот на асоцијацијата Алма исто така извести дека поради затворање на граничните премини, доведени како мерка за превенција за заштита и ширење од ковид-19, испуштиле подготвена активност за помош и поддршка на нашата држава. Et je terminerai par une chose. Јас би сакал на крајот да завршам со тоа што ќе ви информирам дека ние, за жал, испуштивме сега во април да реализираме една подготвена активност за помош и поддршка, односно организација на донација на медицински и школски материјал за Велес и за Берово во Македонија, но се надевам дека ќе го организираме. Кој вреди некаде околу 16-тина илјади евра, кој е складирана на една железничка станица и сега ги чекаме можностите да биде транспортиран во Македонија. Prête à partir pour la Macédoine. Поради оваа криза, претседателот Жак Шлеф бил принуден да ги прекине активностите за организација на една група туристи, кои што во месец мај требало да извршат посета во Македонија, како и во градот Велес. На крајот од интервјуто, Жак испрати најубави желби за граѓаните на Велес. Се надева дека оваа криза нема да влијае на активностите за влегување на Македонија во Европската Унија.